Флотата на Форд силно се обновува. Како доказ за тоа е и новиот C-Max мини моноволумец од компактната класа, кој имаше пристоен учинок на пазарот. Сега е представена неговата втора генерација, а неа ја одликува покрај компанискиот дизајн на двете изведби. Едната е класична, додека другата ја носи ознаката Focus C-Max Grand. По прикажувањето на новиот фокус во Paris Ford Motor Company се потруди да ги покажи и останатите деривати на овој автомобил. Едниот од нив е седан варијантата која е многу популярна на западноевропските, но и на источноевропските пазари. Вистинско освежување што се однесува до спортскиот дух на Ford е токму моделот ST, кој има изменето во однос на неговите предходници, предната маска, браникот, но и многу остварувања во внатрешноста. Покрај експлозивниот мотор, внатрешноста е навистина направена да се допадне и на најпробирливите љубители на спортските автомобили. И како последна новост од фамилијата Focus е неговата караванска изведба. Таа е наменета не само на семејните, туку и на деловните луѓе, бидејќи силниот дизајн кој кажува многу повеќе за возачот отколку што може тој сам да каже, е апострофиран токму во овој модел. Последно ново остварување или освежување на гамата на Ford се случи со знаменосецот Mondeo. Покрај ефективните, но минимални зафати на карасеријата, тој доби и засилени мотори. Оно што е интересно за љубителите на дизелите, од дволитрениот мотор со 140 конски сили, сега истиот е зголемен на дури 163 конски сили, а има и изведба од 2,2-литрен TDCI со 200 конски сили. Засилени се бензинците, а најсилниот што се нуди во редовната продажба е моторот од 210 коњи со автоматски менувач. Шведскиот дизајн во светот ужива посебно место, особено автомобилскиот дизајн. Пред 6 месеци беше представена лимузината S60, а на парискиот мотор шоу премиера доживува низината караванска верзија. Само да подсетиме дека караваните се важен дел од портфолиото на Volvo. Дури и предходникот V40 го доби престижното признание за најубаво дизајниран караван. По неговите стапки оди и V60, караван кој е во премиум сегментот.